Денес во Штип се кроеше стратегија со која во наредните 5 години треба да се подобри животот на младите во нашата општина. Спортот, културата, невработеноста, нестабилната економска состојба се недостатоците на кои треба да се обрати поголемо внимание, посочиле младите во анкетите кои биле спроведени минатиот период. Генерално го наведуваат проблемот од немање работа, односно невработеноста, меѓутоа начинот на кој што може да им се помогне на младите со ваков вид на стратешки документи е да се предвиде определена рамка како тие може да ги зајакнат своите вештини за пронаоѓање работа и како истите можат себеси да се вклопат, односно да се квалификуваат или преквалификуваат за нашиот пазар на работа. Во рамки на локалната младинска стратегија, секоја година ќе се прават акциски планови за да се унапреди положбата на младите, беше речено на денешната трибина. По оваа стратегија ќе почнат да се прават акционите планови. Оваа стратегија ќе важи 5 години. На база на оваа стратегија секоја година ќе се прават посебни акциони планови. Дека се поретко младите својата перспектива ја гледаат во државата покажуваат и статистиките на невладиниот сектор. Според истражувањата на Виничката ИНИ, во изминатите неколку години дури 20% од населението во источниот регион ја напуштиле државата. Најголем процент од нив се млади.